светот не постои ниту едно прашање кое што не заслужува одговор. Напротив, секое треба да биде одговорено, особено ако е поставено од детето или од децата, на родителот, односно родителите. Моето лично мислење дека токму родителите се духовни водачи и основни извори на информација, храмот наречен семејство, каде што децата се негови почесни членови и најважни членови. За оние кои не ме познаваат, моето име е Снежана. Стојам тука пред вас во својство на женската родителска единица на семејството Матовски. Горда мајка на три деца, веќе возрасни, пораснати, самоизградени, самосвесни личности, 30-годишната керка Марија и синовите Александар и Бојан на 27 и на 26 години. Ја имав таа среќа во животот, мојот сопруг, машката родителска единица на семејството Матовски Зорен, да биде мој истомисленик. Уште од моментот на нашето запознавање, пред добри 35 години ги направивме во понеделникот, достапувањето во брак, раѓањето на децата и нивното одгледување, нашиот основен заеднички став дека децата никогаш нема да ги лажеме, дека никогаш ништо лажно нема да им ветиме, или пак не дај Боже дека ќе ги плашиме со разноразни бабароги, инекции, доктори, полицајци. Токму не спаси од казна во една ситуација. Патувавме со колата и со трите деца кога мојот сопруг направи прекршок и не сопре полиција. Полицајцот ги побара документите и во тој момент нашето второ дете, Александар, наречен Цако од мојата мајка, повеќе од 6 години, одеднаш ги пружи рачињата низ прозорот од татко му и почна да вика: "Чечко полицајец, чечко полицајец." О Боже мили, колку беше изненаден полицајцот и колку беше среќен што некој не се плаши од него, па го праша: "Да го казнам ли песине татко ти?" "Да," му рече Александар, "секако, направи прекршок." Полицајцот само се насмеа, одмавна со раката и ми рече: "Продолжете, ве спаси мали." Убаво е кога родителите имаат заеднички ставови. Уште еден заеднички став со мојот сопруг беше дека ќе се трудиме на секое поставено прашање од нашите деца да им дадеме одговор. Како сега се сеќавам на ситуација со немалиот син, Бојан, кој сакаше диносауруси. Се случи еден ден на возраст негова околу 4-5 години да нареди неколку диносауруси и пред нив да стави едно оклопно витралес налик на тенк и истовремено да почне да прашува: "Кој ќе победи? Кој ќе победи?" Татко му рече: "Во силото, има митралес." Донесе уште некои диносауруси, ги нареди диносаурусите и праша: "А сега?" Одговорот беше за жал ист. Незадоволен, отрча во играчките, ги најде сите можни диносауруси што ги има, ги нареди во граници формации и праша: "Е, сега кој ќе победи?" За жал одговорот беше дека ќе победи во зилото. Јас извинувам, ама нешто неќе да ке добро изгледат и ја плавуша затоа. Како и да е, одговорот беше во зилото, Бојан се расплака, меѓутоа одговорот на татко му не се смени, следеше смирување и следеше објаснување што е диносаурус, а што се митралези, што се тенкови и оклопни возила. Да, навистина на секое прашање на детето треба да се даде одговор, меѓутоа онаков каков што е точен, реален и вистински, зашто само тоа е прав одговор, независно дали ќе им се допадне на децата или некако во минатиот пример. Се сеќавам кога керката Марија се враќаше од градинка и во еден момент кога почна да прашува: "Дали на светот има само две радија? Радио Рос и Радио Ластовица? Дали Благица Павловска е најдобрата пејачка и песната помина година цела?" Бевме запрепастени, меѓутоа не и подвладавме на тоа што и го кажувале омилените и воспитувачки во градинка, туку и кажавме дека не, има и други радија, има и други видови музика и многу подобри пејачи и песни од Благица Павловска. Слично беше и кога не праша: "Дали на светот само македонскиот јазик е јазик, а сите останати ѓаволски?" О, Боже мили, татко ми беше србин,
свекрва ми е словенка, па можете да замислите на што наидовме, што све помисливме. Следеа сума објаснување што се тоа народи, што се народности, јазици, вери, религии. Такви објаснувања имавме и за нашето второ дете, кое што се роди со Даунов синдром. Им објаснувавме што е дете со типичен развој, што е дете со родено со Даунов синдром, како делува клетката при делбата во едниот, како во другиот случај. На крајот на криштата им објаснувавме дека Александар ќе биде дете како нив, со тоа што ќе се разликува од сестра му по полот, а од брат му ни по тоа. За полесно објаснување го искористи фудбалскиот клуб Рома, кога Александар го обожаваше и не тераше буквално сите да навиваме, и кажав, Александар е фудбалскиот клуб Рома. Фудбалскиот клуб Рома се наоѓа на средината на Калчо Лигата, но знае да падне и долу и да се вивне и горе, но е клуб како и сите останати, така и вашиот брат. Тоа создаде една пријатна атмосфера во која што можеше да се надмине можеби појавата на срамот од дете родено со Даунов синдром во семејството, но направи нашите три деца да станат самоуверени личности. Како Марија, така Цако, така Бојан. Децата си се деца. Додека растат, се нешто ги интересира, се нешто прашуваат, се нешто сакаат да знаат. Јас имам супруг како родителски единици на семејството Матовски. Се трудевме да создадеме клима во која што ќе се зборува отворено и ќе се воспостави еден диалог и каде што нашите деца нема да се срамат или да не прашаат било што. Наедноставно, сакавме да бидеме тука за нив, затоа што подобро да не прашаат нас, отколку да ја прашаат околината, своите другарчиња, улицата. Таму може да добијат и неточни и несоодветни одговори. Семејството Матовски, како и сите останати, живееше во ерата на технолошки унапредување и развој, но и во општество соочено со стереотипи. Својски се трудевме да не паднеме во таквите замки и на вистина се трудевме да не постои табу тема во нашето семејство при нашите разговори. Токму затоа, од секогаш, и од порано како малечки, до ден денеска како возрастни, во нашето семејство, сосема слободно, без црвенење на образите, се зборуваше за сексот, сексуалноста, за сексуалното и за репродуктивното здравје. Уште кога објаснувавме на децата околу раѓањето на Александар и неговиот Даунов синдром, почнавме да зборуваме за половите. Почнавме да зборуваме за половите органи, за нивните промени при преминот од деца во тинејџери, во времето на пубертетот и понатаму. Зборувавме за срамните влакненца кои што ќе се појават, но и за брковите и брадата кај Александар и Бојан. Јас, заборавајќи колку децата брзо растат, во еден момент страшно му се наљутив на Цако, кога излезе во бањата со црно над устата. Почнав да стругам, чистам, трпи Александар, стругам, чистам, за да сватам дека не е нечистотија, туку дека се бркчиња. Долго-долго се смеевме на таа моја случка и таа моја глупост, а Александар ден денеска ме раскажува како е анекдота. Со нашите деца зборувавме и за појавата на месечниот циклус. Ја подготвувавме Марија да тоа го прими како нешто сосема нормално, природно и биолошки, и навистина и така се случи. При добивањето на првиот мензис апсолутно немаше никаков проблем, никаков страв, никакво изненадување. Влошките се ги купуваше сама, но ги купувавме јас и татко. Сепак, ги праќавме и брачињата, се со цел да научат дека е тоа нешто сосема нормално, нешто што е исто како да отидат да си купат во продавница лепче и јогурче. Да, со нашите деца зборувавме и за појавата на сексуалните нагони. Зборувавме за мастурбацијата, за тоа дека тоа не е нешто срамно, дека не е тоа нешто од кое што треба да се бега или да се крие, но истовремено да не биде и театарска представа во која што ќе ужива публиката, туку е дека нешто сосема лично и интимно и треба да го прават во свој собствен простор во кој што ќе си одредат дека таму ќе им биде убава. При едно патување со Золвами кон Велинград, имавме една страшно непријатна случка. Во тоа време се уште пушев и излегував на пауза да си запалам по едно цигарче, излегуваше и Золвами, но се некако откако јас ке се вратев во комбета. Малку ми беше чудно сето тоа, не прашував ништо, но затоа кога веќе стигнав ми се сместив, ме добив одговор дека во комбето бил некој повозрасен човек кој што се обидувал да му ги пипа гениталите на Александар. Само што не збеснев од лутина, меѓутоа тоа иницираше и други разговори со нашите деца, каде, кому и како смеа да ги симнуваат гакичките.
Што да презема доколку некој дојде и побара нешто такво од нив, да му ги пипаат гениталиите или неа, или тој или таа нив? Баравме да бидеме ние информирани. Дури имаше една смешна случка кога Александар еден ден дотрча и за мојот татко прашува: "Мамо, мамо, опасно ли е тоа што дедо ми вика, расне ли курето дедино?" Многу се изнасмеавме, меѓутоа разговорите на оваа тема продолжија. Да, навистина треба да се зборува за теми врзани со сексуалноста и со сексуалното и репродуктивно здравје. Со нашите деца отворено зборувавме за петингот, отворено зборувавме за сексуалниот однос како чин на рамноправни два партнера, за нешто што е сосема нормално и што треба да се практицира. Им укажувавме на можностите како да се заштитат од несакана бременост, од полово преносливи болести. Зборувавме за контрацепцијата, зборувавме за абортусот, за посети на гинеколог, за одење на уролог. Сето тоа со цел нашите деца основните информации да ги добијат од нас. Имајќи во предвид дека Александар, нашето второ дете, е роден со Даунов синдром, почнавме многу често да зборуваме и на темата сексуалност и лицата со посебни потреби. Нашиот став, мојот и на мојот сопруг, и на нашите деца, кои јавно го искажувавме, беше дека да, тие заслужуваат да имаат право на љубов, брак и семејство. Објавував и на Фейсбук и многу бев осудувана од некои родители, меѓутоа ние се останавме верни на нашиот став. Такви проблеми со отвореноста во зборувањето на сексуални теми имаше мојата мајка, која најотворено зборуваше со мене, мојот брат, нашите пријатели и пријателките. Мојата мајка не беше факултетски образована жена и може би не знаеше да користи петинг, мастурбација, пенис, вагина, меѓутоа на нејзин народен својски начин многу убаво ни ги објаснуваше сите тие теми. Се случуваше да ми каже: "Керко, доколку решиш да имаш односи, те молам, кажи ми, јас ке ти купам контрацепција." Или да ми каже: "Ако ти се случи несакана бременост, те молам да ми кажеш, затоа што јас ке те однесам на абортус, јас ке те заштитам, никој нема да знае." Луѓето во околината велеа дека мојата мајка е безобразна, како што велат за мене кога зборувам дека лицата со посебни потреби имаат одредени права од областа на сексуално и репродуктивно здравје. Меѓутоа, мојата мајка беше жена која што мене ме научи на основите кои што јас не може во тоа време никаде да ги најдам. Се обидов да го присликам таквиот модел во собственото семејство и бев среќна што успеав и навистина што особено имав поддршка и од мојот сопруг. Создадовме три златни деца кои пораснаа во самосвесни изградени личности, кои почитуваат различности, личности кои што не се либат да се борат за човековите права, вклучително и на оние од областа на сексуалното и репродуктивно здравје. И така се живеевме уљулкани во нашиот модел на возбитување, кога многу години после тоа ни се случија повторно брковите на Александар. Истиот тој Александар кој што на сите наши разговори и прашања климаше со глава како вистински стручњак сексолог, одеднаш се постави дека е табула раса, па ни се стори дека некој не полил со кофа студена вода врз главата. Бев изненадена, запрепастена, збунета, меѓутоа продолживме да разговараме на тема секс, сексуалност и со Александар, за нештата да станат појасни, затоа што кажав: "На секое прашање треба да се даде одговор, а и лицата со посебни потреби заслужуваат се што и оние со типичен развој." Да, навистина, многу ми помогна во целокупниот тој разговор со Александар токму прирачникот за лица со интелектуална попреченост, издаден од ХЕРА. Ми помогнаа сите нивни брошури кои што ги дистрибуира и кои што ние ги користевме и кои што топло ги препорачувам, сите нивни заложби, сите нивни кампањи. Децата се деца. Децата ги имаат сите своји права, но основно е правото на информација, на информираност. Ние како родители треба да ги информираме нашите деца и треба да им даваме одговор соодветен на нивната возраст. Не да им велиме: "Не е тоа за тебе, не е срамота, немој сега да прашуваш, а не, не, ти не си роден така, тебе те донесе штркот или те најдовме во полето со зелка." Не, само реални и вистински одговори. Ке ве замолам сега, сите на неколку секунди да ги затворите вашите очи. Представете си една ситуација во која што не сте можеле да дадете одговор на поставено прашање, врзано со сексуалноста, со сексуалното и репродуктивно здравје. Па ве молам потоа, ставете ги на социјалните мрежи со користењето на официјалниот хаштаг Сексет,
за да ние вечерва од тука пратиме силна порака од овој настан, дека се бориме против сите стереотипи и табуа врзани во врска со сексуалното и репродуктивно здравје. Ви благодарам.